По блокада на балканскиот мигрантски пат, шверцот на бегалците повторно се враќа во игра. За илегален транспорт, премин преку границата и превоз до српската граница, балканските криумчари имаат посебна листа на цени и сѐ се наплаќа многу скапо. Цените на ова мени може да достигнат и неколку стотици евра по лице. Само во текот на вчерашниот ден на стариот пат Удово — Демир Капија, во близина на раскрсницата за село Клисура, полицајци запреле камион Ивеко со српска национална ознака, кое било управувано од 23-годишниот НТ од Србија. Полицијата при претрес во неговото возило пронашла 29 мигранти, од кои четири лица од Пакистан и 25 лица од Авганистан. Од МВР информираа дека лицата се преведени во полициската станица во Неготино, а против криумчарот, српскиот државјанин, е поднесена кривична пријава за криумчарење мигранти и му е одреден 30-дневен притвор. Неодамна полицијата го откри и 34-годишниот велешанец, кај кого пронајде 13 мигранти, а на јавноста е познат и случајот за обид на шверц на 44 мигранти во Комбе, чија гума била издишена. Кога полицијата се упатила да му помогне на возилото, во тој момент лицето кое го управувало комбето се дало во бегство. Мигрантите кои што го користат транспортот се најчесто од Сирија, Авганистан, Ирак и Пакистан. Според досегашните информации, голем дел од возилата кои превезуваат бегалци се со бугарски и српски регистарски ознаки, а поголем дел од лицата кои што ги управуваат возилата се од 30 до 40 години.